Вчера започнаа рамазанските пусти. Ова е еден од најважните пусти за муслиманите. Месец кога се сплотуваат, се смируваат. Месец на хармонија, мир, милост. Рамазанските празници се поминуваат на помирен и подобар начин за да се добие Господовото задоволство. Овој месец на молитви, луѓето целиот ден го минуваат во молитва и се чистат од своите гревови. Рамазанот е деветиот месец во исламскиот календар. И тоа е многу свет за муслиманите, бидејќи кога доаѓа овој месец Рамазан, муслиманите речиси на сите начини го чувствуваат доаѓањето на овој месец и истовремено го чувствуваат од многу аспекти. Еден од тие аспекти е телесно, со телото постат, значи остануваат гладни, остануваат жедни без вода, од пред зори па се до зајди сонце. Истовремено морално однесувањата им се менуваат, бидејќи кога пости човек треба да внимава на сите своји однесувања, да ги избегнува лошите работи кои што нели може да му се случат, може да ги прави, треба подобро да се однесува спрема другите луѓе, а од друг аспект е се социализира или социјално малку по човекот се меша со луѓето, бидејќи постот не е само да се пости од нели од сабајле па до вечер, туку истовремено кога се вечера на вечер се оди кај комши, заедно се вечера, масовно се собираат понекогаш на некои места. Значи духовно човекот почнува да се созрева, почнува да биде посилен. Во овој месец секоја вечер се подготвува ифтар, настан на кој во џамијата се готви храна за сите граѓани, а истовремено има и активности во кои децата од основните училишта се запознаваат со џамијата и обичаите на врниците од исламска вероисповед. После постот, после вечерата, се собираат масовно по џамиите и клањаат теравих намаз, кој што е само назначен за месецот Рамазан, и ова се клања 20 рекати, така да го искажам тоа, и од оваа гледна точка е многу важно. Е сега, кои се условите, кои се работите на кои што треба да се внимава кога се пости, најважно е да се каже дека услов за да се пости е треба да бидеш полнолетен или полнолетна. Друго нешто, треба да биде муслиман, треба да биде паметен, треба да не биде патник, значи да биде некој кој што е се наоѓа во своето место, и ако не, и ако патува надвор од 90 км, веќе тој се рачуна за патник. Истовремено, значи, не им се дозволува или им се дава можност на тие кои што се бремени, на жените кои што се во нивниот месечен циклус, на нив им е дозволено да не постат, на стари, намоштени, болни луѓе, на нив им е дозволено да не постат, но, например, тие што се многу болни и што немаат шанси да оздрават, нивната болест е хронична, и која што не дозволува да се пости, мора да даваат фидије или на некој кој што е сиромашен, да му дадат ден за ден за тоа што не постеле.